Добро утро, почитувани гледачи, ново издание на емисијата Фактор здравје, а темата ова утро се аритми или неправилни отчукувања на срцето. Што се аритми, зошто се јавуваат, кои се ризик фактори, причините, како настануваат, поделбата, видовите на аритми и се разбира она што исто така е важно да се спомене, симптомите, дијагнозата, третманот и начинот на лекување. На оваа тема утрово разговараме со доктор Владимир Ристовски, специјалист кардиолог од градската општа болница 8 септември. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана. Добро ве најдов. Така. Кој е нормалниот срцев ритм, нормалната работа од чугувањето на срцето? Можеме ли за почеток вака да ја почнеме да, темата? Нормална срцева работа е од 60 до 90 од чугување во минута. Се што е над 90 минути, тоа е така наречена тахикардија или забрзано чукање на срцето, или под 60 е брадикардија или успорена срцева работа. Така. Неправилната работа на срцето, така неправилните отчукувања всушност или ритм се аритмиите, ама за нив поединечно и подетално ќе зборуваме веднаш по рекламите. Останете со нас, почитувани гледачи, следите на до крај и секако ве поканувам да се јавите, да поставите прашање за да добиете одговор односно совет и препорака за проблемот кој што го имате. Уште еднаш подсетување на тема аритми, утрово во Фактор здравје разговараме со доктор Владимир Ристовски, специјалист кардиолог од градската општа болница 8 септември. Што се аритмиите? Колкава е нивната честота и колку треба да загрижува некогаш ваквата состојба која ќе се јави кај пациентите? Да, самиот збор аритмија, односно тоа е неправилна срцева работа. Тоа е еден широк поим, кај што овпат ја голем број на различни типови на аритмии. Инаку во општата популација превалентата е отприлика од 1,5 до 5%. Нормално, како старее организмот, односно со зголемување на возраста, се зголемува и превалентата на неправилната срцева работа, односно на аритмијата. Загрижувачки може да бидат комплетно асимптоматски, може да бидат откриени со само на случаен преглед или пак може да бидат животно загрижувачки. Така да, симптоматологијата иде од крајност во крајност, од комплетно асимптоматски до веќе да не кажам ненадена срцева смрт. Така. Како настануваат аритмиите или кои се причините, ризик фактори кои што предизвикуваат да се појави аритмија? Да, самиот срцев импулс настанува, односно срцето е поделено на 4 шуплини. Две шуплини што викаме две предкомори и две комори, лева и десна предкомора и лева и десна комора. Срцевиот импулс настанува во десната предкомора, преку одредени патишта патува надоле во средниот дел и кон коморите. Така е таа соодветна срцева функција. И најноставна поделба може да кажеме дека е поделени се на предкоморни и коморни аритми, односно аритми кои што настануваат во горниот дел на срцевиот мускул и аритми кои што настануваат во коморите, тие се тие коморни аритми. Инаку во однос на ризик фактори кои што се придонесува за појав на аритми се различни. Едно од најчестите причини кои што е позастапена во општата популација е големиот абсус на алкохол. Голем внес на алкохолни пијалоци може да биде тригер фактор за појава на таа срцева аритмија. После големо внесување на никотинот, односно пушење на поголемо количество на цигари, исто така може да биде тригер фактор. Друга причина е преголемиот внес на кофеин и таурин, односно конзумирање на ние енергетски пијалоци или кафе кој што содржи поголемо количество на кофеин, исто така може да биде причина, тригер за појава на тие срцеви аритмии. Покрај овие надворешни фактори може да биде и артериската хипертензија како ризик фактор, прележан срцев удар. Потоа други тригер фактори кои што може да биде и слип апнеата, кој што особено за честана кај погојазните, односно подебелите особи, така да исто така тие особи се со голем ризик од кардиоваскуларни аритми и за појава значи на таа срцева аритмија. Некогаш изголемената функција на тироидната жлеза, секако, кога кажуваме да за симптомите, нели забрзано да чукање на срцето. Тоа се спаѓа во групата на етиолошки, односно фактори кои што се причина за појава на аритмија. Тука секако зголемената функција или намалената функција на тироидната жлеза, знаеме дека тироидната жлеза е еден што викам главен хормон кој што едноставно прави проблеми низ целото тело, никогаш со самото третирање и решавање на таа состојба на тироидната жлеза и се решават и голем број на проблеми. Нормално ако е има хиперфункција, односно зголемена лачење на тироидни хормони, може да предизвика забрзана срцева фреквенција, тоа особено за честана кај помладата популација. А инако и Македонија, особено во источниот и југоисточниот дел од Македонија, тоа е еден предел каде што на страниот има многу често проблеми со тироидната жлеза.
а доколку пак функцијата на триуната жлезда е намалена, тогаш имаме забавена срцева фреквенција, односно така наречена брадикардија, кога срцевата фреквенција се намалува испод 50 отшукувања во минута, или пак може да дојде на животна загрузувачка состојба која што ако не ја препознаеме таа хипофункционалноста, намалена функција на триуната жлезда подолг период, може да настане тоа едно микседен, тоа е на сериозна и на најсериозните ендокринолошки итни состојби, кои што може да биде и причина за смрт. Така. Кога споменавте и во ризик факторите возраста, значи како старе организмот, значи, бидејќи луѓето имаат и повеќе заболувања, нели, одредени срцеви. Секако, колку се поголем број на коморбидитети има пациентот, да, односно колку повеќе други состојби има, колку е поголема возраста, нормално и превалентцата, односно ризикот за појава на срцевите аритми е поголем. Така. Имаме гледачна линија да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вас, Белјана, и поздрав до докторот. Благодарим. Ова ме интересира баш оваа тема, баш моментално се соочувам со таков проблем, докторе. Значи, имам, јас имам цел живот брадикардија. Што значи околу 48, 47 така некако. Току сега почна на 42, на 42, 43 некогаш, не секогаш, значи понекогаш ми се стимнува. И така некако како да сум уморна, не знам како да ви опишам, а исто така ми се чувствува, исто така ми се случува да го почувствувам срцето како да ми се качува тука негде во грлото, ќе се закашлам неколку пати и така едно 10 минути толку прилика поминува и како ништо да не било. Бев на интернисти, тој помисли на тироидна, јас му викам немам симптоми на тироидна, не тироидна тие, и излезе дека не е тироидна. Пошто не е тироидна, ми рече ти си здрава. И кај ги направи, и викам, доктора, ма мене не ми се случува денеска, значи мене повремено ми се случува. Е, па ништо, здрава си, ние не го фативме некаге. И сега, знаете, ја имам 69 години и сум слушала вака емисија, и сега некако ми е чудно како од едно ЕКГ, па баш дека он процени дека мене срцето не ми е. Сваќате, малце сум скептична, па ете вие како стручњак се погодивте баш денес во емисија да ми објасните имали, пошто немам, не можам ни упод да ми даде, реков да ми даде за холтер, нема потреба, вика супер ти е срцето, па и крвната слика ти е супер, што сакаш повеќе? И така дури да добрано. Сега ќе ви објаснам, да. Да, поздрав, благодарам. Еве сега дополнителен совет да што да направите. Дека самото ЕКГ, првичното правење на ЕКГ со една општа лабораторија е првичен преглед кој што треба да се види. Ако пациентката има цел живот брадикардија, може во млади години ја прашав, може била и спортистка. Нормално е спортистите или пациентите кои што или луѓето кои што се физички активни да имаат успорена срцева фреквенција. Ако пациентката има 45 отшукувања минута, нема никаква клиничка симптоматологија, тоа е благодет плюс за неза. Значи срцето е здраво и може подолго. Меѓутоа, повремено ако има срцебиење, на пример, ако е, има понизок пулс, меѓутоа повремено се во срцебиење, може пулсот да паѓа понизок и срцето како компензаторен механизам да даде повремени екстрасистоли. И тие спаѓаат во групата на аритми. Така да тие се тие состојби кои што дополнително бараат исследувања од типот на холтер, дали е 24 часовен, дали 48 часовен, треба да се направи. Треба да се направи на ехокардиографија да се види структурно дали има некоја промена на срцевиот мускул и евентуално и дополнителен коронарен стрес тест, кај самата пациентка не разговараме, за да видиме да се исклучи некоја исхемично заболување, некоја носно заболување на коронарните артерии. Така да тие се три работи минимум кои што треба да се направат, да се диагностицираат и да се види дали има некое пореметување структурно на срцево или пак евентуално жената има таа физиолошка брадиаритмија, ние викаме брадикардија, која што се јавува како текот на животот. Така, и со која се живее понатаму. Живе, да, ако секако така, доколку нема никакви симптоми. Така, да. А сите овие дополнителни исследувања, така интернистот треба, така? Да, или интернистот, или кардиологот, сепак може интернистот кој што се бави со проблематика со од кардиологијата, или доколку нешто не може, секако ги не препрете на субспециалистичко ниво. Така, да. А во поглед на симптоматологијата, или пак предходно само како прашање, дали секогаш појавата на аритмија е поврзана со срцеви заболувања? Не. Значи, аритмијата може да биде и комплетно физиолошка, односно може да не биде поврзана со никакво срцево заболување. Ако пациентот пие 10 кафења дневно, тоа може да биде тригер и да биде причина за тие екстрасистоли, односно појава на аритмија. Со самото тргање на користењето на тие никотински пијалоци, ова кофеински пијалоци, и чезнува аритмијата.
Значи, не секогаш е поврзан, како што кажав и предходно. Поремета на функција на тирената жлезда, со решавање на функцијата на тирената жлезда и чезнуваат и аритмиите. Значи, не секогаш е поврзана со заболување на срцевиот мускул. Да, во најголем процент може да биде поврзана, тоа што кажав, може да биде и комплетно случајно откриена. Пациентот дошол на некој редовен преглед или предоперативни испитувања кај млади пациенти, ние кажува, ги распрашуваме, гледаме некој екстрас историја прескокнување и веќе тука се одложува оперативниот третман и се бара дополнително кардиолошко исследување. Пациентите некакви симптоми не чувствуваат, состојба случаја наот. Може и кај жените во предел на пременструален циклус, постменструален циклус, самата анемија, недостаток на железото, исто така може да биде причина за појавување на срцевите аритмии. Некогаш тие се секундарни, односно се последица на некоја предходна причина од некој друго потекло. Ама не се долготрајни? Не се долготрајни. Како што кажам, со решавање на таа причина, да, ќе се решат и аритмиите, односно ќе исчезнат. Така, да. Симптомите? Има ли секогаш или некои поспецифични кои што би ни кажале дека треба да посетиме лекар? Како што кажав, симптомите може да бидат комплетно асимптоматски, односно пациентите може да не чувствуваат никакви симптоми или да бидат предизвикани со ненадена срцева смрт. Покрај оние екстра кардијални, односно надвор од срцеви причини, најчеста причина за појава на срцеви аритмии се заболување на коронарните артерии, односно коронарна артериска болест, прележан инфаркт, инфаркт од таа група. После кардиомиопатија, односно пореметување на структурата на срцето, исто така може да биде причина за појава на аритмии. Друга причина покрај овие што викаме валвуларни болести, односно пореметување на клапните што се внатре во срцевиот во срцето, со нивната пореметување предизвикува срцето да го изгуби својата соодветна структура, својот облик и да бидат причини за појава на аритмии, а исто така и воспаленијата на срцевиот мускул, на миокардитот. Перикардитот, исто така може да бидат причина етиолошки за појава на аритмиите. Е сега, пациентот може да биде и со нагла срцева смрт. Има тие малигни аритмии кои што се јавуваат, кои што доколку не се третира и реагира одма, тогаш пациентот завршува летално. Има некои пациенти чувствуваат одредена палпитација, не викам, или одшукнување на срцето. Тоа особено се јавува навечер, кога пациентот во текот на целиот ден има некоја одредена физичка активност, се одмори и осетја дека срцето му подрипнува. Или, например, може да чувствува како крутка во предел на грлото. Или, например, може да чувствува вознемиреност. Нередко може да биде причина со појава на болка во градите. Тоа најчесто е асоциирано доколку аритмијата е поврзана со некоја запушување на тие крвни садови, односно таа ангина. Може да биде повремено со градна болка, може пациентот да чути кога се појават тие аритмии кои што особено се препознатливи кај младите пациенти, оние суправентрикуларни тахикардии, нешто викам, пациентот може да се чувствува вознемирен, да има недостаток на воздух, тешко да диши, препотување, сите тие може да бидат и симптоми од таа аритмија. Доколку пак срцевата функција е намалена, односно срцевиот пулс е испод 40-35. Пациентот може да предизвика да доживе колапс. Многу често се носат пациенти кои што негде во некоја јавна површина или надвор и да го направи колапс. Кога ќе додека нас, гледаме дека срцевата функција, преференција е 20-25-30, односно се појавува такви ти така налични блокови. И блоковите спаѓаат во групата на срцеви аритмии. Така да, симптоматологијата, како што кажа, може да биде од крајност, буквално во крајност. Така. Она аритмија која што не дава симптоми може и да ја наричаме така како мирна, скриена аритмија. Па мирна, скриена аритмија, ми тоа пак ќе кажа. Имаме пациенти кои што ние кога правиме холтер ЕКГ, се што имаме до иде до прескокнување во минута, тоа го сматраме за нормален наот. Некои пациенти на 5000 прескокнувања во минута не осеќаат никакви симптоми. А некои пациенти на има 100 прескокнувања во текот на 24 часа, тие ќе кажат, леле, срцето ќе ми изрипа, ќе ми излезе, имам такво срцебиење, недостаток на воздух, така да и она прагот на болка, прагот на толеранција секогаш различна од пациент до пациент. Да. И во тие моменти дополнителен страв, знаете, кога секако нешто тука ќе ви се случува. Секако и стравот прави се предонесува дополнително да се влоши самата ритмија или прескокнувањето, а секако и несоницата, значи исто тоа недоволниот сон, како што кажа и предходно, слип апнејата, особено кај јазните пациенти, и тоа е веќе доста честа причина со огнато дека нели нормално Македонија се зголемува гојазност, дебрината за жал напредува, се повеќе помлади имаме со кој што се
физички неактивни, дебелината придонесува и за таа слипа пнеја во подоцешната години и е причина за појава на голем број на болести. Така. Нормално е од време на време во текот на денот да ни се случи да ни да почувствуваме некакво прескокнување. Меѓутоа, кога треба да се јавиме на лекар и кога е сериозна состојбата? Да, ако се појави една штојка мене два пати дневно, трае секунда два, мислам дека не е. Сепак и до возраста е многу битна. Але ако ритмијата се јава повеќе пати дневно, придонесува една вознемиреност на човечкото тело, е причина за појава на некоја болка, градна болка, некоја нелагодност во градите или повремено пациентот има вртоглавица, се појави некоја аритмија или пациентот од нигде негде појави вртоглавица, има нестабилен од, тоа секако треба да биде причина да се посети специјалиста. Тогаш ние правиме на пример дијагностички. Што се почнува првично? Првин секогаш е клиничкиот преглед и нормално разговор со пациентот што настанало е главно и значајно. Втора работа, лабораторискиот наод, ЕКГ-то, тоа што каже самата пациентка, со ЕКГ-то, едно базично ЕКГ, многу работи можеме да дознаеме, а можеме многу работи да пропуштиме. Во однос на лабораторијата, главен преглед ни е електролитниот статус, натриумот и калиумот. Тој дисбаланс на натриум и калиум придонесува да се зголеми, да се намали срцевата фреквенција. Бубрежната функција, ако бубрезите имаат откажување, може да биде причина, односно срцевата ритме може да биде предиктор дека нешто се случува во организмот. Ја спомнавме претходно тиреоидната жлезда. Покрети е лабораториски вредности, како кажавме ЕКГ-то, доколку не можеме да најдеме едно базично ЕКГ, дополнително никогаш може и да не се покаже, не така се покаже, и имаме можност да се стави 24 часовен или 48 часовен холтер. Тоа е на апаратче кој што се става кај пациентот и го носи пациентот 24 часа. Тука гледаме колку е дневниот ритам, колку е минималниот ритам, колку е максималниот, какви се прескокнувањата, колку има, дали има. Некогаш ни тоа не е доволно, па имаме и така наречени луп рекордери. Тие се апаратчиња кои што се имплантираат под кожата и може да се носат и до 3 месеци. На тој начин ние во рокот 3 месеци го мониторираме работата на срцето. Има и нови апарати кои што можеме преку мобилни апликации, мислам технологијата на прената преку мобилна апликација да се мониторираат, да се гледа буквално од дома да видиш пациентот како му е срцевата реакција, може да алармира и кај пациентот и кај доктор телефонски може да бидат поврзани. Жал Македонија тоа е поредко се работи, немаме такви услови, ми тоа во светот се такви апарати се стават и буквално секоја промена на функцијата на срцевата фреквенција која што е животно загрозувачка, која што е индикација, значи едноставно се алармира и кај телефонот на самиот пациент и кај лекарот, едноставно се контактира пациентот да дојде хитно во болница. А дури и апарати за мерење притисок што ги имаме во домашни услови, нели веќе посовремени, може да покажува, така, електронски дигитални, може да прифати на крвниот притисок. Да, може так. Е сега имаме многу пациентите доаѓаат со пулс оксиметри. Ми тоа тие се неточни во однос на тие секој зависат респирациите, тоа е се наменети само исклучиво за оксигенација, ми тоа не е за срцевата фреквенција, зашто многу често даваат и лажни податоци. Е, така, тие лажни доколку, вредности да, можем многу да не испаничат, така во доколку на пример холтерот не открие дополнително нешто или не ни открие, нормално тука не е коронарниот стрес тест или пресконо ја заборев ехокардиографијата, так. Се прави ехо на срце, се гледа структурата на срцето, дали во вулите се променети, не се променети, дали се проширени, дали пропуштаат крв, дали перикардот, миокардот, значи сите тие промени на самата структура на срцето се гледаат со ехокардиографијата. После тоа можеме да направиме и стрес тест, да исклучиме некоја исхемична причина, односно дали коронарните крвни садови се запушени, па тие се причина за појава на ритми. Доколку пак некои работи се нејасни, дополнително се прават и компјутерна на крвните садови или компјутер на срцето и нормално магнетот на срцето е една метода која што се прави. Е сега, доколку се утврди типот на ритмиите, тука може да се прават и одредени електрофизиолошки студии. Тоа се посебни студии кои се работат во специализирани установи, каде едноставно се мапира, односно се одредува дали се појавува ритмијата, односно се прави, едноставно ја причинуваме да се појави ритмијата и гледаме дали тој фокус, дали тој дел е причина за тој тригер, односно тоа жариште се гори и се гледа дали е тригер за појава на самата ритмија, тоа е електрофизиолошки се. Така да тоа е еден процес на методи кој што секогаш се прави од една фаза во друга и треба да знаеме кога ќе откриеме. Неретко можеме и да не ја откриеме причината. Може да биде тоа најчесто некој
генетски пореметување или пореметување во самиот спроводен систем, каде што дополнително барат и одредени испитувања други. Така, бројни се причините и факторите така, да, на факторите ризик. И причините така, тука и високиот крвен притисок, така и затоа секогаш секако е настојувањето да се контролира или регулира, секако, бидејќи некого може и да... Зголемениот крвен притисок, диабетот, значи, апсолутно, ако не се регулира крвниот притисок, да, придонесува срцевиот мускул да се задебели, самите шуплини внатре срцеви да се зголемат. Со самото зголемување на срцевата шуплина, импусот кој што патува, патот е многу подолг, и тоа нормално е причина за појавување дополнително на аритмија. А нормално и, како што кажавме претходно, ке пациенти над 80 годишна возраст, стари организмот, самите спроводни системи стануваат посклеротични, поуспорени и нормално превалензата за појава на аритмија е повисока како овие пациенти, отколку кај помладите. Меѓутоа, кај помладите пациенти па се почести од ние суправентрикуларни тахикардии, кои што не се причина некоја надворешна фактор, например, литериудна жлеза, туку пореметување со тоа што имат, како да ви обяснам, мало жариште во срцевиот спроводен пат, кој што е генетски наследен, така се родени, и тоа жариште едноставно е тригер за појавување на тие суправентрикуларни аритми. И многу чести, посебно кај млади жени, доаѓаат жените со недостаток на воздух, гушење, или, например, има кај спортисти. Многу често гледаме на телевизија, имаше нели со фудбалери што се случува и тоа. Да. Така да тие се тие, пример, посебно кога професионалните спортисти и така какви физички привиди проявуваат, ми тоа некогаш тие аритми наставно не може да се диагностицираат и може да биде причина за некој фатален настан кој се јава нели на самите терени. Така, да. Ќе погледнеме уште еден блок реклами па продолжуваме со разговорот. Продолжуваме со разговорот во студиото и после овој блок реклами. Терапијата откако веќе ќе се диагностицира и после сите оние исследувања и испитувања што се земаат во предвид и се преземаат, така ќе се постави диагноза дека има аритмија. Да, терапијата зависи од кој вид на аритмија, да, и колку е сериозна. Секако, секако. Терапијата се зависи од тоа каков тип на аритмија, колку е значена, како е тешка. Например, како што ги спомнавме пред блокот на реклами кај младите пациенти, како се јават тие суправентрикуларни аритмии. Први основно им кажуваме едно кашлање обично, или не викаме ни едно взимање длабоко воздух, еден посебен тип на васава на невар, може самата аритмија да прекине. Значи една физиолошка акција придонесува за прекине самата аритмија. Не користиме никакви медикаменти. Неретко може да направиме и масажа на тој синус 1 во предел на вилицата, која што исто така може да биде причина, односно да делува тераписки и аритмијата да дичерне. Некојаш користиме медикаменти, дали ако е животно загрозувачка, например, одредени ги даваме венски медикаментите, или пак, например, даваме таблети кај одредени типови на аритмија. Имаме различни типови на медикаментозна терапија, различни типови, различни лекови, затоа тие лекови кои што се даваат за аритмија се даваат исклучиво за лекарска контрола. Так. Не сме пациентот да користи ниту пак да зголемува терапија, ниту пак да намалува. Тоа се лекови кои што се дава стрикно и може да придонесат, доколку се злоупотребува, комплетен срцев застој. Нашите пациенти се познати да се прават микс од апчиња, комбинации. Одредени лекови не се комбинираат и неретко многу пациенти да не доаѓаат со, што викаме, застаната срцева реакција или, например, со брадикардија. Е сега, доколку пациентот има брадикардија или блок од втор степен или од трет степен, тоа значи ако срцевата функција намалена, тогаш се имплантираат пейсмейкери. Еднокоморни, двокоморни пейсмейкери, зависно од типот на брадикардијата, односно на блокот. Тоа е начин на лекување. Доколку пациентот има аритмија која што е животно загрозувачка, што во моментот сме ја третирале, од кога пациентот ќе се стабилизира, од кога ќе се исклучат одредени аквото, може да се имплантират исто така еден посебен тип на пейсмейкер, односно ICD не ги викаме плюс пейсинг. Тие се апаратчиња кои што се имплантираат и едноставно, доколку ја исклучиме сите други работи кои што се причинат и не можеме да дадеме причината, тие се апаратчиња кои што предизвикуваат внатрешен шок кога ќе се појави. Односно апаратчето ја препознава аритмијата и дава електрошок. Така да тие се апаратчиња и тоа е начин за лекување покрај нели медикаментите. Доколку приметиме дека причина за аритмијата е последица некоја исхемична срцева болест, односно запушување на коронарните артерии, правиме коронографија, имплантираме стентови и отпушуваме артеријата и нормално
аритмијата исчезнува. Така да, терапискиот третман се зависи од причината и типот на аритмијата. Кога се појави некоја аритмија, доколку пациентот е хемодинамиски нестабилен, не можеме, значи лековите не делуваат венски, веќе не е со низок крвен притисок, веќе значи оди во друга состојба, нормално правиме и итна дефибрилација. Односно дефибрилираме пациентот, кој се ресинхронизира целокупната срцева работа и нормално после тоа иде дополнително на дополнителни прегледи, така да тоа е некогаш тој првичен третман. Се додават и дополнително други медикаменти, така да има одредени ритми кај што се прават и тие електрофизиолошки студии. Односно тоа е студија кога се мапира, односно се прави со посебни апарати во сали, се влегува преку вената на препоните, се доаѓаат со специјални катетери, се бара мапирање, односно се бара каде е точно тој јазол кој што е тригер и е иницијална точка за појавување на тие аритми. Едноставно со горење на тој јазол, најчесто се користи тој криотерапија, односно со минусни температури се гори тој јазол и едноставно се придонесува во 99% излекување на типот на аритмијата. Се наоѓа јазол, се гори и едноставно пациентите се излекувани. Аха, така, и се продолжува понатаму. И се продолжува без никаква терапија, без никаков проблем, значи се мапирам и тоа се прави за одредени типови на аритмија. Едноставно се мапира, тоа се посебни, како што кажав, апарати во посебни установи со посебни професионално обучени лекари, се мапира тие делови, се гори сегментот и едноставно самата аритмија исчезнува. Како што кажав, успешноста е 99%. Во 1% случаите секоја се остава да може повторно да се јави аритмијата, па може има потреба за реинтервенција. Така што гледате терапискиот индекс од различен од еден дел до друг, се зависи од типот на аритмијата, зашто аритмијата е широк појм. Така, ама важно може да се излечи, така? Секако, секако. Ако пациентот е со блок, се појави блокот, не може да се утврди причината, старел организмот или пореметување во пробавниот систем, се имплантира пейсмейкер, пациентот живее 30, 40, 50 години, што викаме дори 2-3 пати ќе се промени батеријата на пейсмейкерот. Так. Така да тоа е комплетно излекување. Доколку пак, например, се појави аритмијата, како што кажав, таа мапирање, електрофизиолошка студија се мапира, се делува каде и комплетно се излекува самиот пациент. Тие тешкоти што предходно да, ги имале, ние секогаш ги даваме, им даваме медикаменти, им даваме лекови, доколку пациентот е стабилен со лекови, не се појави аритмијата или се појави еднаш у 2 години, ќе ги оставиме на таблети. Нема потреба. Ми тоа ако гледаме дека таблетите не делуваат, се зачестува аритмијата, е да тогаш ги праќаме на дополнително што викаме ние поинвазивно испитување или имплантирање на тие типови на пейсмейкери. Треба ли на нешто друго посебно да внимаваат пациенти кои што веќе имале аритмијата, се подложени нели на одредена терапија, да, како така веќе проблемот е решен? Да, проблемот е решен и тоа не значи дека треба да се опуштат во секоја смисла. Значи секогаш тие хигиенотетски мерки, односно движење, пешачење, правилна храна, намалување на кофеински влез, 1-2 кафиња дневно, нема потреба од 10 кафиња дневно, на пример или руски турски чаеви што се користат, тие се богати со кофеини и таурини. Значи тоа се особено злоупотреба кај помладата популација или енергетски пијалоци. Тоа е особено присутно кај помладата популација да то конзумирање на тие енергетски пијалоци, веќе се по 3-4 пијалоци имаме дневно. Сите тие, значи се тоа одржување на таа здравствена култура, пешачењето, после правилно здимање на терапијата, советот од лекарот, одржување на телесната тежина, секако влијаат и придонесува за понатаму да се зачува самото здравје. Така, да. Кога рековте помладата популација со енергетските пијалоци, дури и детската возраст, така тука можеме да ја ставиме за шал. Па да, има сега маркетинг на одредени пијалоци, да не ги кажувам, кои што едноставно нормално интернетот, јутјубот промовираат одредени енергетски пијалоци кои што се особено чувствителни за таа помлада популација што викам ке деца 9, 10, 12, 15 години, кои што едноставно тие исто така покрај тоа што не се промовира дека тие се слатки во однос на вкус, ми тоа има одредени напитоци, субстанции унатре кои што придонесуваат и за појави на аритмија и за други состојби. Затоа тука родителите, доколку знаат дека децата го користат тоа, тука се и родителите, училиштето, воспитувањето, значи дали од училиштето, дали домашното воспитување, секако треба да се вложат повеќе напори, а нормално и рекламирањето на тие напитоци кои што треба да бидат ограничени за одредена возрастна група. Така, надвор од темата која што ја зборуваме, ама добро е да се спомене, бидејќи влогот во здравјето кај младата популација значи дека има добро здравје и понатаму во своите зрели години, така? Секако, здравјето се чува од млада возраст.
Затоа први основно, што викаме, не е најбитен предмет во образованието прешколско и школско е физичкото воспитување. Не е ни математиката, ни македонски. Секој дете во текот на животот ќе научи да број, ќе научи да пишува. Здравственото воспитување, физичкото воспитување е многу битно. За понатаму, никој не остана неписмен, да не кажам доколку иде во школа. Меѓутоа, со текот на годините, нормално, веќе се минува популацијата, е седатеран тип. Да. Децата седат пред телевизор, користат интернет, мобилни телефони, не излегуваат надвор, намалена таа дружба, намалена физичката активност, нормално конзумирањето на газирани пијалоци, сладки, хамбургери, таа брза, неквалитетна храна, зголемување на тесната тежина, подоцна во текот на животот, бориме, подоцна тоа е после 30-та година. Тоа се уште млади особи, тука се јавуваат проблемите. Затоа веќе во денешно време е спуштена границата затоа на заболувањето, затоа се јавуваат инфарктите по младите пациенти, затоа се јавуваат и гојазните особи, значи имаат проблеми со колената, со високиот крвен притисок, со шекерот, па после тие последици настануваат прогредираат во текот на животот, па не стигнуваат ни до 50-та година. Така да тоа е здравствена култура, здравствено висветување уште од мали ноза. Да. Не е секогаш да, јас бев млад, ништо не беше, јадев и пиев се живо. Да. За се има своје време, своји граници. Меѓутоа, да. Треба секогаш да се внимава на што, како и во кој период се прави. Нормално, ако пациентот има 40 години шекер, не влие, веќе има промени на рани, на друго. И ни лекарите сме немоќни. Значи, некоја состојба која доаѓа од пациентите. Да, ние сме мутни, например, ти дое пациент млад, инфаркт од друга причина или било што, реагираме, третираме, го спасуваме пациентот. Мито одредени пациенти и состојби кои што наставно што викаме не пациентот е здравствено запуштен, кога ние вложуваме да лечиме, но ми тоа што да почнеме. Што да почнеме првин да лечиме, да. Кога целиот организам е пореметен, измеремета ние со милиарда болести, ние да ќе лечиме, ми тоа квалитетот на животот на самиот пациент е комплетно нема да биде источно. Да. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам уште еднаш на поканата, се надевам дека повторно ќе се видиме Сикако. И мислам дека бевме интересни за пациентите, да слушнат за типови на ритмија. Така, главната цел ни е она што го зборуваме да допре до нив. Па кога секако. Некој ќе се најде во некоја таква ситуација, да знае навреме и брзо и секако, да реагира. И секако, мислам, нека треба да ги слушат лекарските совети, зашто секогаш ние сме тука да се грижиме за нив. Така, да. Ви благодарам уште еднаш, а благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен викенд. Се гледаме повторно во понеделник.